Почитуван колега Панчо Минов, 120 пратеници сме, штета што не го запамтувате моето име и презиме како што треба, ова не е прв пат. Јас ќе кажам, да ме слушавте вие мене, многу добро ќе беше. Да запамтевте што кажав, многу добро ќе беше. Зборував за закон, но зборував и за стилот на неработење на власта која вие ја поддржувате. Ама долго ни ја поддржувате, па се изгубивте малце во ситуацијата како значи транспарентно, праведно да се работи. Од утре натаму, колега, размислете малце. Судбината нека ни е напомош, зашто власта, знаете, не мисли на народот. Утре, кога ќе се зголемат цените на основните производи, кога сѐ ќе се зголеми, објаснете му тогаш на народот каква е.